Непознати сторители запалиле и стопиле пластична реклама на клубот на античките Македонци во градот Гоце Делчев, како и еден постер. На местото на изгореното залепиле мапа на Голема Бугарија. Претседателот на клубот Иван Гаргавелов го открил направеното вчера и денес го пријавил во полиција. Тој вели дека е сигурен дека нападот е извршен од бугарските националисти. Аз я свалих мапата и я занесох в полицията. Оттам ме изпратиха в района, в който охранява този районния управител. И той ми даде три листа, на които да напиша жалба до Районно управление Гоце Делчев. Клубот на античките Македонци во Бугарија е една од двете македонски организации што беа регистрирани во 2019 година и од тогаш се во процес на одземање регистрација, при што членовите беа викани три пати во полиција и принудувани да се отпишат од клубот. Те не признават македонци, македонци не трябва да признават българи в никакъв случай. Докато не признаят македонци, но българите ги е страх, защото тук има 2 милиони македонци. Во нападите врз клубот на ОМО Илинден Пирин во истиот град пред десетина години, полицијата одби да земе било какви мерки. Во исто време, од Бугарското Министерство за надворешни работи порачаа дека истрагата на обвинителството во Македонија за тоа како се регистрирани клубови во земјава на профашистички личности е против копенхашките критериуми.